Почитувани, економијата крахира, граѓаните чекорат по линијата на сиромаштијата. Имаме раст на трошоците на живот и цените на производите. Животот кој го ветуваа станува сѐ поскап и поскап. Поради катастрофалната политика на СДС, индексот на трошоците на живот во септември 2017 година, во споредба со септември 2016 година, бележи пораст од 1,7%, а индексот на цените на мало бележи пораст за 4,1%. Растат трошоците за живот, пораст бележат цените, а платите паѓаат веќе два месеци по ред. Просечната плата бележи пад. Доколку и во иднина вака продолжи овој тренд, забрзано ќе почне да расте стапката на сиромаштијата, ќе има помал обрт во стопанството, што неминовно носи кон општ крах, и сето тоа за само 4 месеци власт на СДС. Поради неспособната власт на СДС, економијата бележи пад во сите параметри. Сѐ помалку пари има во фирмите, сѐ помалку компании се одлучуваат да инвестираат, а владата забрзано се задолжува. СДС нема ниту план, ниту знае како да излезе од хаосот кој сами го создадоа. СДС само ја турка државата кон економско дно. Нема пари за покачување на пензии, нема пари за покачување на плати, нема пари за нови патишта и други капитални инвестиции. Почитувани, ова е фијаско на ваш грб. СДС си игра со државата и со иднината на нашите деца. Ова лудило, наречено СДС, сите ние имаме една единствена шанса да го запреме на претстојните локални избори на 15 октомври. Избори на кои одлучуваме во каква Македонија сакаме да живееме, дали сакаме да живееме во економски напредна и просперитетна Македонија или во економски хаос и безизлезност. Од нас зависи. Благодарам.